Еден дел од единствените семафори во Делчево се уште го нема, откако неговата конструкција настрада во сообраќај на несреќа уште пред неколку месеци. Лантерната беше целосно странета, а се уште сообраќајот на крстосницата се регулира без оваа светлосна сигнализација. Од општината кои што се надлежни за одржување на светлосните сообраќајни знаци, велат дека тие веќе побарале замена и не само на оштетената лантерна, туку и на целата конструкција на семафорите на раскрсницата Методи Митевски Брицо, булевар Македонија, бидејќи уште од самото нивно поставување пред 20-тина години, целосна замена не е извршена. Досега се вршеле само замени на оштетени дотраени делови. Значи, крстосницата помеѓу улиците булевар Македонија и Методија Митевски Брицо е четири крака крстосница со двофазно временско раздвојување на токовите. Светлосните сообраќајни знаци на оваа крстосница се поставени уште во 1993 година. На секој приот има по три лантерни, од кои што две се поставени на столбови од двете страни на приодот и третата е закачена на конзолен носач над сообраќајните ленти. Овие светлосни сообраќајни знаци низ текот на годините, значи, имаат претрпено одредени оштетувања, што од атмосферските влијанија, некои од сообраќајни незгоди. Последно, посериозно оштетување на светлосните сообраќајни знаци е одстранувањето на едната лантерна од приодот пред основното училиште Свети Климент Охридски, која што беше оштетена во случај на сообраќајна незгода. Значи, за замена новие делови од светлосните сообраќајни знаци, значи, мора да имаме резервни со кои што тие би се обновиле и би се одржувале, така што Општина Делчево поднесе барање до Советот на град Скопје за донација на лантерни, кои што би можеле да се искористат за обнова на веќе постоечките кои што функционираат кај нас. Со оваа донација би се заменила и лантерната која што е оштетена во оваа сообраќајна незгода. Од Советот на град Скопје се побарани 12 тробојни светла за регулирање на токовите на сообраќај и 16 двобојни лантерни кои што ќе служат за регулирање на пешачките токови. Значи, ќе видиме што ќе биде одобрено од нивна страна, така што оштетената лантерна на приодот пред основното училиште Свети Климент Охридски секако ќе биде заменета, а за останатите приоди, значи, колку ќе бидат одобрени, толку ќе бидат и заменети. До сега најчести оштетувања кои што ги претрпеле семафорите на единствената раскрсница регулирана со светлосна сигнализација се оштетување на оптиките, нивно избледување, кршење на сенилата и стаклата или неовластено и несовесно отстранување на конструкцијата од страна на несовесни лица.